Веќе неколку недели семејството Ристовски од Тетовско Сиричино живее во својата нова куќа која беше изградена во текот на летото. По уривањето во декември поради невремето се до сега тие живееја кај соседи и пријатели, бидејќи немаа пари за да ја обноват. Куќата почна да се гради во мај, откако по повеќе месечните неуспешни апели на Ристовски, Сдруженијето Градиме Идни на предводено од Илија Јовановиќ започна кампања за собирање на донации. Тоа што го засртав и пред граѓаните и пред моите спонзори кои застанаа премногу позади мене и граѓаните кои застанаа, им докажав дека помошта све што стигна за семејството Ристовски тука е, не е однесена ниту во Скопје, ниту дома кај мене, ниту куќа правно за мене. Слушнав за ова семејство, јас слушнав од со помош нели на вас претходното што го работев во село Старо село и од таму вие мене ме запознавте дека има едно семејство во село Сиричино, дека се без покрив на глава, јас нели ви кажав дека да завршеме овде, дека понатака ќе продолжиме да видиме кој е тој проблем. И од тогаш неколку пати стапив во контакт, они беа постојано упорни, беа до сега едноставно затоа што си има мака и стварно сериозен проблем и често пати ми се јавува и јас им давав позитивна надеж, не ги игнорирав, не ги одбивам, само викам, ве молам, стрпете се да завршам овдека, да ги видам какви се проблемите, ќе почнеме да ја бркаме работата, да бараме спонзори и да се обраќаме до граѓаните со апели, со помош на медиумите. Од тогаш натака веќе почна да тргнат работите, стварно мушки стиснавме зави, дадовме се од себе и почнавме да ги бркаме сите активности околу изградбата на куќата. Не очеков дека премногу активности што имаше, достава на писма, молење, телефонски јавувања. Ова е прв пат во невладината организација по 12 години да се изгради прва куќа во Република Македонија со нашите спонзори и пријатели кои го помагаат Сдруженијето Градиме Идни на Скопје. И од други патеки тоа го учам. Помогнете ги на тие кои немаат. Јас како што помагам, затоа што помошта се виде дека е направена за семејството Ристовски, иако имаше толку и препреки, и премногу активности, премногу, но ние дадовме се од себе за 3,5 месеци, 4 да се направи куќата. Кога беше најтешко да речеме? Најтешко беше да ви кажам искрено кога ме оставија ни на небо, ни на земја првите предусимачи од куќата, тогаш ми беше најтешко, што бев многу изигран од нив, ме начека млад, неискусен во таа полза, тоа ми беше најголемата болка, издржав, издржав до крај, ги тешев семејството. Сонја и Борче се неизмерно среќни и благодарни што Илија им помогнал да имаат дом за своите три деца. Дам благодарност прво до телевизија КИС, што ни помогнавте многу од почеток до крај, све со нас све, многу фала. И на 6 декември, кога ни се руши кучата, тоа зима више беше есен, ние беме ке комшивката на кафе не викна и најнаш кучата падна се руши. И ние тогаш нас ни беше најтешко. Излеговме у двор, кој ќе видиме све рушено. Ние почнамо да плачемо, да се секирамо, немавмо каде. После комшивката одма она не, она дике нези не викна, не прибра, шо се вика, со три деца. И после постепено ние слушнавме за Илија Јовановиќ, Градиме Иднина од Скопје, дека он помагал у старе село. На Илија Јовановиќ, кога дојде до темелите да се копа, он работаше нон-стоп беше ке нас. Цели 6 месеци, 7 он беше овдека, од сабајде до вечер. Работаше исто све цигли, тоа помош. Со неговата сопруга тоа кредит подигна, леви голем поздрав до семејството. Негово, до дечината голем поздрав и не можеме никога да заборавиме. Таа добрина до сега, ние мислеме дека ќе останеме на улица, ќе немаме ништо, ама неговата добрина ми не можеме никога да заборавиме. Значи, он стварно до крај беше со нас. И у тоа све, у градежни материјали ни помагаше, у цигли, у цимент, у песок, све што беше потребно, он беше овде со нас. Влеговме у кучава наша, многу сме среќни и пак некогаш не веруваме дека ова нас ни се изградило. Не можеш да веруваш дека стварно имаш свој дом, не идеш по комши и по други кучи да досаѓаш, нема да мислиш че те избрка, че те вреѓа, че те она да знаеш, че легнеш, че станеш, децата исто ми се среќни.
Вика, не можем, вика, да ви гарантирам дека ќе направиме куќа, вика, ама ќе се обиде. И он за кратко време почна циглја да се носа, цимент, тие работе, и ни помогна многу, и куќава се изградат. Се заблагодарувам исто на фирмите кои што ни помогнаат многу, и американските држави и селениците, и тие ни помогнаат исто. И... Кога е беше најтешко? Па на, најтешко ние кога и застана више, немаше материјал, немаше тоа, чекаме еден месец, два, потоа дојде од целово, отидом од тоа, уште потешко ни беше два месеца, бехме у одреке, пријател од Стојче, и он ни помогна многу. Не онади со кола, тие работе трошко, и он направи тие работе све. И после ни најде и мајстор исто еден за циркулажот, Исмаил се вика, од Одри. Он циркулажот ни направи така без пари. Не низете ништо, не низете, вика, ја вика, од мене вика тоа, вика. Куман. И градоначалникот исто ни помогна, и он многу. Изградената куќа има 80 квадратни метри,